Вкупно 57 казни издаде Државниот пазарен инспекторат со вредност од над 1 милион 850 илјади денари за само една недела. Најмногу прекршочни платни налози се издадени во областа на финансиската дисциплина, каде биле извршени 129 контроли и изречени 41 казна. Во делот на трговијата се спроведени 82 надзори, при што се издадени пет казни, додека во угостителската дејност биле спроведени 28 надзори со 11 изречени прекршочни налози. Во останатите области, како заштита од пушење, туристичка дејност, заштита за потрошувачи, занаетчиство, општа безбедност на производи, технички барања за производи, метеорологија, индустриска сопственост и инспекциски надзор, биле спроведени надзори, но не издадени казни. Во некои случаи се постапувало и по Законот за такса за привремен престој и по Законот за забрана и спречување на вршење нерегистрирани дејности, исто така без изречени санкции. Покрај прекршочните платни налози, изречени се и 14 опомени, кои претставуваат предупредување за утврдена неправилност, а за нив ќе следуваат контроли, надзори во наредниот период согласно законските прописи. Државниот пазарен инспекторат продолжува со континуирани инспекциски активности во рамки на своите надлежности, користејќи ги сите расположливи ресурси за тековно постапување и спроведување на законските регулативи. Надзорите се спроведуваат врз основа на годишниот и месечниот план за работа, но и по пријавите од граѓаните и институциите, секогаш во согласност со законските овластувања.